Сезоната на грип е во тек, но и ковидот се уште се шири меѓу населението. Надлежните ги објавија бројките за последните две недели. Во текот на првата недела од 2023 година, во Република Македонија е пријавен 821 случај на групни пријави за заболени од грип. Заболувања слични на грип, 2,4 пати повеќе во споредба со претходната недела. Бројот на пријавени лица оваа недела, споредено со првата недела од минатата сезона, е зголемен за дури 74,7%, а во споредба со бројот за првата недела од типичната епидемиска крива, зголемен е за 25,9%. Во текот на првата извештајна недела, во вирусолошката лабораторија на Институтот за јавно здравје, пристигнаа 167 материјали од рутинскиот надзор за лабораториско тестирање, паралелно тестирани за грип и COVID-19. При тоа детектирани се 28 позитивни случаи, од кои 20 се инфлуенца А, H3. Пријавената инциденца е над неделната граница на сезонската активност на вирусот на грип за прв пат оваа сезона, односно е достигнат прагот на епидемиолошки влез во сезоната на грип.